Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите кафе коцки. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан, две јајца, 20 лажици кафен шеќер, 100 милилитри масло за јадење, 150 милилитри млеко, 10 лажици меко брашно, 10 лажици остро брашно, една лажица кафе, една лажица какао, еден прашок за печиво. За украсување, 100 грама чоколада за готвење, 150 милилитри слатка павлака. За фил, 25 лажици кафен шеќер, 10 лажици вода, 100 грама чоколада за готвење, 200 грама путер, 100 грама мелени бисквити, 100 грама мелени лешници, една лажица кафе. Потребното време за подготовка на овој десерт е 90-ина минути, не сметајќи го времето за ладење. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Матиме со миксер и во садот го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме маслото, млекото, двата вида брашно, какаото, прашокот за печиво и кафето. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Правоаголната тава за печење ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Потоа ја набрашнуваме. Смесата ја ставаме во тавата. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме ја подготвуваме смесата за украсување. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Ја додаваме слатката павлака. Мешаме со лажица. Откако чоколадата ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Започнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган ја налеваме водата. Ги додаваме шеќерот и путерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Откако состојките ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето го додаваме кафето. Мешаме со лажицата. Потоа ги додаваме мелените бисквити и лешниците. Мешаме со лажица додека филот се соедини. Тавата со испечениот пандишпан ја вадиме од ревна. Врз пандишпанот го нанесуваме филот. Оставаме да се излади. Претходно подготвената смеса од чоколада и слатка павлака ја ставаме во сад за матење. Матиме со миксер додека смесата стане пенеста. Изладениот колач го сечеме на коцки. Три кафе коцки ставаме на чинија за сервирање. Смесата од садот за матење ја ставаме во готварски шприц. Со неа ги украсуваме колачите на чинијата за сервирање. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете од понеделник на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!